Нов ЕКГ апарат како новогодишен подарок доби Штипска педијатрија, а традиционално беа поделени новогодишни пакетчиња на дечињата кои поради својата здравствена состојба новогодишната ноќ ќе ја поминат во болница. Апаратот во вредност од 3000 евра од сопствени средства го обезбеди Штипската болница. Денес на детското одделение при Клиничка болница Штип сме овде на оние пациентчиња кои што се примени на детското одделение, да им дадеме пакетчиња, да им посакаме добро здравје и воедно на детското одделение Штип да му го предадеме новиот ЕКГ апарат во употреба, со желба да што помалку дечиња имаме наредната година овде кај нас и што помалку да го користат. Досега Штипска педијатрија имаше ваков апарат, но новиот ЕКГ кој служи за правење на екокардиографија на децата е со добри и пософистицирани перформанси. Интенција на сите ние да имаме подобри услови, значи понови апарати, подобра дијагностика и подобар медицински третман. И токму вакви апарати како што овој новиот, мислам дека ќе ги исполнува тие услови за подобра дијагностика кај дечињата. Во наредниот период се предвидени мали реконструктивни зафати, односно целото детско одделение ќе биде бојадисано, а ќе добие и нов под. Во моментот се хоспитализирани само две деца.